Да, пратил ми е на Месенџер синоќа, ама ние сме спале тоа. Намести 3 сата, кадар Јовче, живо сме, значи, цело време. И сабајле газдата ми задзвони, фирмата ни е одма тука. Да дојдам да видам, нели, со возилата. Ќе ни го раскажеш ова све вака. Океј? Значи, трагедија што, не знам, не се памне до сега. Намести кадар, малце рашири минета ми имале. Страшно. Луѓе пискаат. Син ми бил синоќ и он тука. Ама за среќа извлечел се. И пратил ми е на Месенџер ноќеска некое време, ама ние сме спале, не сме виделе. И сабајле дојдовме тука да видиме со фирмата шо како оди. Карши диското е одма. Има шо да види. Страшно. Нема збор што може да се опише тоа сешто. Да, Ивано, човекот што е татко на едно од децата кои што за среќа се извлекле од пожарот во дискотеката Пулс во Кучани, разговарам со господинот Ивица. Да. Ивица, што се случувало? Вашето дете се извлекло? Он се извлечел, да, ние спиевме, остана он да спие, ние излеговме да видиме тука што со Што се фирмата. случувало? Кога ви јави, кои беа првите информации кои што пристигнаа до вас, како успел да се извлече, што се случувало оваа комната? Тоа не можам ништо да кажам, сабајле газдата ми ѕвони, пошто не е тука он. Дојдов само да видам што како е, а син ми остана да спие, гледам после сабајле видов дека на Месенџер ми е пратил видео од пожаро и Не се видовте со него? Не, остана да спие, неќов да го будам. Вие ни покажувавте видео, Да, имам видео што ми е пратил. Самиот момент што ви го испратил, се гледа дека буквално сите бегаат и врескаат од, Да, видеото е пратено во 15 за 3. Може ли само да покажеме, се извинувам, во 2:46 утрово. Не знам, Иван, колку ќе успеете да видите од оваа снимка, но буквално се гледа како голем број на млади деца излегуваат од дискотеката и го снимаат пламенот кој што избувна во самата дискотека, која што инаку се наоѓа овде веднаш зад мојот соговорник, но не можеме да пристапиме многу. Тука на Долната улица сега гледам, алишта ташни од девојчиња, значи, гледката е повеќе од страшно, не знам. Вас ви се јави сопственикот на локалот? Не, не, сопственикот на возилата ни е тука, ни е фирмата, да. Колку години има вашето дете? Која возраст на деца биле во дискотеката? Па, знаевте ли за овој концерт што се случувало овде во Појма немам, он сепак е мало место. Ние бевме на гости синоќ, ѕвони ми, пари ми потражи да оде на диско и Која возраст е вашето дете? 17 години. Значи, станува збор за малолетни, Па и малолетни и полнолетни. Сега што гледам на Фейсбук кои се деца фалат, има доста и полнолетни. Вие сте овде од Кочани, имате ли некоја информација повеќе за другите, ништо. Од спање, првото беше тоа, кога станавме од спање, на Фейсбук видов и За каков објект станува збор? Диско или пренаменето од Дискотека, дискотека, дискотека е, да. Таа не е од сега, одамна е таа дискотека, не е. Постојано функционира? Да, да, па и ние сме излавале како млади таму, не е од сега. Имало соодветно обезбедување се? Да, да, да. Да. Ама за жал. Но гледаме дека е доста тежок пристапот, буквално. Не, од позади е, од влезот. Да, влезот официјален на дискотеката, да, но буквално од сите страни, затоа има се уште и возила од буквално од сите страни. Да, да. Иван, како што може да